Добар ден и од мене и добредојдовте во уште едно издание на Прашања и одговори со Јосиф. Прашање доаѓа од Викторија, која што прашува дали користењето на вештачки засладувачи е подобра опција од користење на шеќер. Викторија, засладувачите вештачки се многу популарни во последно време. Има и природни како што е стевија, но она што многу од нас подлегнуваме е на тој хелти маркетинг и манипулацијата која што ја прават многуте компании кои што сакаат да се декларираат како здрави, но како и да е, кога ќе видиш ти дека нешто не содржи шеќер, тоа не значи дека не содржи вештачки засладувачи. И ако мене ме прашуваш, јас ни за тие не сум голем фан и постојат научни студии кои што покажуваат дека и вештачките засладувачи, еве сахарин како еден од најупотребуваните, речиси го имаат истиот ефекти и како шеќерите, затоа што ја нарушуваат микрофлората. Сретнав некои научни истражувања кои што зборуваат за тоа и практично повторно ти се создаваат шанси и за дијабет и за проблеми со кардиоваскуларен систем. Единствен засладувач кој што е многу подобра опција и кој што навистина нема да придонесе она што го прават вештачките засладувачи и шеќерот, ти е стевија, затоа имаш комплетно зелено светло да го користиш како замена за шеќер.